И здраво, дечки, добродојдовте назад на каналот на Парфумериум. Денеска ќе ви ги кажам моите топ 5 Латафа парфеми од мојата колекција. Ова е мој личен избор, базиран на мирисот, на перформансите и на комплиментите што ги добивам од луѓето. Значи, нема сега да ги ставам Асад, Камра и тие класички, него сум одбрал нешто поспецијално. Ако ви се допаѓаат вакви видеа, задолжително лајк, субскрајб, фолоу и може да почнеме. На петото место е Латафа Наждија Интенс. Овој парфем, значи, нуди многу свеж и енергетичен мирис кој е одличен за секојдневно носење. Има модерна свежина, значи, блага слатка основа, која го прави многу пријатен и лесен за носење. Одлично функционира во топлите денови, за работа, прошетка или секојдневни активности лево-десно. За цената што ја нуди, перформансите се навистина добри и дефинитивно заслужува место во овој топ 5. На четврто место е добро познатиот Латафа Факар Блек. Ова е еден од најпознатите и најпопуларните Латафа парфеми. Значи, мирисот е модерен, чист и многу комплименти добива. Значи, многу добра клон верзија на YSL. Одличен е за работа, факултет, секојдневни обврски, излегување, има и свеж и привлечен карактер кој многу лесно им се допаѓа на луѓето. Ако барате сигурен, значи, кец у кец, безбеден избор, ова е тоа, Латафа Факар Блек. На место број 3 е Бадиа Лауд Ode for Glory. Ова е, значи, малку потежок парфем, богат, ориентален и луксузен мирис, кој остава силен впечаток. Добро. Дрвенести и ориентални ноти му дава длабочина и уникатност. Најдобро се покажува, значи, во есен и во зима во поладни времени. Особено вечерни излегувања и некои специјални прилики. Не е парфем за секој, но ако сакате поинтензивно, помистериозно, значи да бидеш како шејк, ова е правиот избор за тебе. На второ место е Шейк Ал Шук Суприм. Овој парфем навистина ме изненади со перформансите. Мирисот е моќен, модерен и многу забележлив. Има одлична проекција и трајност, а карактерот му е идеален за вечерни излегувања, постудени денови. Значи, ова е парфем кој лесно привлекува внимание. Остава впечаток како да е некој скап парфем. И место број 1, според мене, еден од моите подобри во мојата колекција, тоа е Латафа Ал Нашама Каприс. Мирисот е елегантен, модерен и неверојатно комплиментен парфем. Одличен баланс меѓу свежина и зачини, што го прави многу погоден за различни прилики. Перформансите се одлични, а кога го носам, секогаш добивам позитивни реакции. Поради се што нуди, за мене заслужува прво место Латафа Ал Нашама Каприс. Пишете ми во коментар кој е вашиот омилен Латафа и дали би промениле нешто од оваа листа. Ако ви се допадна видеото, не заборавајте лајк, фолоу, субскрајб и претплата на каналот. Поздрав и се гледаме во наредното видео. Чао! И заборавив да ви кажам, благодарам за гивавеот. Значи, згазивме 4500 коментари, рекорд, рекорд. Фала ви многу, одиме на 1500 претплатници и правиме уште подобар гивавеј. Поздрав и се гледаме. Чао!